и тој го подобри својото време во однос на квалификациите за околу 2 секунди, но тоа не беше доволно за да освои барем еден бод. И последен во оваа конкуренција, Милијан Цукаровски од автомото друштвото Битола, единствено од овој клуб или автомото друштво, вчера 4:40.09. Битолчани веќе подолго време не се конкурентни, иако се меѓу најзаслужните што Крушево организира за прва трка пред околу една и пол деценија. Емилијан Цивкаровски беше единствениот, но 4:30 и 4:36 време што му го донесе